Финансиската поддршка за овој јавен повик изнесува вкупно 5 028 568 евра, односно 75% од парите се обезбедени преку ИПАРД програмата, а 25% се од државното кесе. Заедно со инвестициските средства од страна на корисниците, вкупниот инвестициски фонд за оваа мерка изнесува 10 милиони евра. Парите по поединечно барање се доделуваат како неповратна финансиска поддршка, односно грант, во износ до 50% од вредноста на вкупно прифатливите трошоци на инвестициите. Рокот за аплицирање по оваа мерка од ИПАРД програмата е до 6 септември 2022. Во ИПАРД 2 ќе стасаме до 100% искористеност на сите овие средства, а истото, се надевам, уште поуспешно ќе следи и во периодот на реализација на ИПАРД 3 програмата, каде што добивме 62% зголемен буџет, токму како резултат на посветеноста, на работата, на ангажманот, на склучените договори, на реализираните договори за модернизација на македонското земјоделство. Вкупниот инвестициски циклус во македонското земјоделство, само во ИПАРД 3 програмата која што следи во наредниот период, ќе изнесува вкупно 210 милиони евра. 97 милиони евра од Европската Унија како грант, заедно со кофинансирањето од владата, од министерството, во износ од 30 милиони евра, и заедно со инвестициите кои што со кофинансирањето од страна на апликантите кои што ќе ги користат овие средства, вкупниот износ на инвестиции во нашето земјоделство во ИПАРД 3 програмата очекуваме да биде над 210 милиони евра. Набавка на модерна земјоделска механизација, опрема за производство и преработка со највисоки технологии, изградба или проширување производствени капацитети, како и поддршка на туризмот и руралниот развој, се само дел од проектите кои се поддржуваат во рамки на ИПАРД програмата. Директорот на Платежната агенција Никица Бачовски истакна дека средствата се наменети за поддршка на проекти кои предвидуваат инвестиции за преработка и производство млеко и млечни производи, месо и месни производи, овошје и зеленчук, преработка на житарици, производство мелнички продукти, растителни производи и масла, масноти од животни, како и производи на вино.